Почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите, 2023 година започна со огромен успех за македонската дипломатија, за македонската држава. Од 1 јануари, Северна Македонија е председавач со ОПСЕ, најголемата безбедносна организација во која членуваат 57 држави, меѓу кои и САД и Русија. Во година во која се уште трае руската агресија врз Украина, македонската дипломатија ќе има сериозен тест одржување на светскиот мир и стабилност. Но, истовремено, ова е добра шанса за дополнително зајакнување на меѓународната позиција на нашата држава. Ако до пред само неколку години нашата држава беше категоризирана како заробена и потенцијален извор на нестабилност, денес Северна Македонија председава со најголемата безбедносна организација во светот. Денес нашата држава е полноправна членка на НАТО, и ги започна преговорите за членство во Европската Унија, со заштитен македонски јазик и со потврден македонски идентитет. Денес седиме на главните маси, каде се одлучува за еднината на Европа и светот. Сето тоа, почитувани, е резултат на успешните и одговорни политики на владата, предводена од Социјалдемократскиот сојуз. Председавањето со ОПСЕ е уште еден државнички успех на СДСМ и потик за нови успеси на меѓународен и домашен план. Како одговорна, државотворна партија, продолжуваме со реализација на политиките што го унапредуваат меѓународниот углед на нашата држава. Ви благодарам и повелете со прашање.